Граѓаните знаат, ова се избори за пратеници во Собранието на Република Македонија. Кандидатите што ќе бидат избрани, освен што ќе учествуваат во работата на највисокиот законодавен дом на државата, имаат и обврска пред другите институции да ги промовираат, поддржуваат и учествуваат во реализацијата на проектите кои владата или другите државни органи треба да ги реализираат во определена општина. Проекти кои секоја политичка партија ги промовира пред граѓаните за време на изборната кампања. Граѓаните знаат, партијата Социјалдемократски сојуз на Македонија нема изборна програма. Кандидатите за пратеници од таа партија, инаку наши сограѓани, Панче Орцев и Цветанка Иванова, не излегле пред граѓаните со ниту еден проект кој се однесува на општина Струмица. Тие не кажале со што ќе и се одолжат на граѓаните за нивната евентуална поддршка со својот четиригодишен мандат. Тие немаат никакви проекти со кои ќе го подобрат животот на граѓаните и ќе придонесат за развојот на Струмица. Или пак единствен нивен проект е Зоран Заев, кој струмичани знаат дека е само носител на листата во изборната единица број 4 и дека после изборите пак ќе си остане градоначалник. Граѓаните знаат дека само проекти со финансиска конструкција, планови и рокови за нивна реализација можат да бидат остварени. Граѓаните знаат дека кафето и локумот на Панче Орцев и Цветанка Иванова не можат да бидат замена за проектите на нашите кандидати Васил Пишев, Ромео Тренов, Славе Гошев и Силвана Бонева. Граѓаните знаат дека ВМРО-ДПМНЕ синоќа на величествениот митинг на преполниот плоштад во Струмица покажаа дека е единствена политичка партија која знае, може и сака Македонија да биде реформирана држава, а Струмица развиена општина.